Дигиталната трансформација не е само алатка, туку основа за градење на подостапна и ефикасна држава, ослободена од корупција. Ова е пораката што ја упати министерот за дигитална трансформација на Македонија Стефан Антоновски на панел дискусијата во рамки на 11-тата конференција за е-управување која се одржува овде во Талин, Естонија. Антоновски вели: "Наша задача е економијата да направиме да функционира подобро со помош на технологијата во јавната администрација, а таа администрација да биде потранспарентна со граѓаните." Иновациите, развојот, дигиталната трансформација носи придобивки за економијата во глобала. Имаме зголемен извоз на дигитални услуги, имаме зголемено вработување на експерти, имаме над 500 милиони евра приходи од дигитализацијата, односно од секторот дигитализација во приватниот сектор. Еве, ќе искористам оваа прилика да го најавам дигиталниот самит кој што ќе го организираме во октомври. Ќе биде седиште на дигитализација на целиот Балкан во Скопје, така што мислам дека ќе биде одлична прилика за да промовираме што ново сме направиле и да научиме и од соседите. Истовремено во Талин е и министерот за локална самоуправа Златко Перински. Неговата посета е со цел размена на позитивни практики и искуства за спроведување на Националната развојна стратегија 2024-2044, која за Република Македонија е еден од најважните стратешки документи. Меѓу другото е разговарано и за подобрување на дигиталните услуги. Па генерално во делот на дигитализација навистина се доминантни и тука навистина имавме што да чуеме и да практично и преку позитивни примери увидиме како тоа се да го имплементираме и примениме во рамки на Република Македонија. Навистина нивниот процес на дигитализација на можеби и највисоко европско ниво. 99% од сите процеси во рамки на Естонија се на дигитална основа, што значи дека е навистина еден параметар кој што е за секоја почит. Јас сум убеден дека имаме можности ние, имаме капацитет, само треба максимално посветено да работиме и јас сум убеден дека за многу кратко време можеме да го стигнеме овој параметар. За Сител од Талин, Естонија, Мартин Арсов и Тони Маневски.